Најновиот податок што го објави Државниот завод за статистика за пад на извозот во Македонија е практично четврти по ред во низа за еден краток период од околу две недели, четврти по ред податок од економската сфера кој што укажува на сериозен пад на економијата. Имено претходно имавме пад на просечната плата, па имавме пад на индустриското производство, па имавме сериозен пад на девизните резерви на државата и сега четврто по ред доаѓа падот на извозот. И внимавајте, падот е за 12% во јули во однос на јуни, цели 12% или некаде околу 56 милиони евра. Тоа е многу сериозен пад. И за да биде уште поцрна сликата, падот не е само во јули во однос на јуни, туку е и во јули во однос на јули минатата година. Што значи дека падот е базичен, има темели, има сериозен проблем. Во времето во кое што ние работевме, освен во годините кога имаше крупна финансиска криза во светот или пак во Европа, во сите други години секогаш имавме растови, и тоа многу сериозни растови на извозот. Сега веќе почна нова ера во Македонија. Ера на пад на извозот. При толку донесени нови компании, нови фабрики, отворени нови домашни и така натаму, да дојде до пад на извозот.